СДСМ го попречува развојот на Скопје и секоја нова градба без основа ја критикува поради тоа што во минатото не се градеше, изјави Владимир Бахчовански во ВМРО-ДПМНЕ како реакција на опозицијската критика за дислокација на Зеленото пазарче во центарот на Скопје. СДСМ се обидува да спречи било каква иницијатива за градба, единствено заради една прозаична причина. А тоа е да го избегне прашањето што се отвара со секоја нова градба, секоја нова улица или тротоар, секоја нова катна гаража, секоја нова инвестиција која води кон поквалитетен живот и поубав град. Зошто не се градеше порано? Каде ли ќе беше нашиот град да се градеше и инвестираше со овој интензитет во изминативе 20-тина години како што се гради денеска? Од владеачката партија нагласуваат дека тие ја добиле довербата на граѓаните за Скопје да го направат достоен главен град на Република Македонија, нагласувајќи дека прогресот и развојот не може да се запрат поради политичките интереси на опозицијската СДСМ. Од ВМРО-ДПМНЕ обвинија дека со вчерашната изјава на Јани Макрадули станало јасно дека зад вчерашниот таканаречен граѓански отпор стои партиското раководство на опозицијата.